дали сме ние привилегирани, што сите западни земји, вклучувајќи Америка, го бараат овој кадар? Дали сме привилегирани, затоа што секој дневно имаме одлив на докторите и медицинските сестри во западноевропските земји? Дали сме привилегирани што целиот наш живот го посветивме во науката и ден денеска учиме новини од таа наука? Дали сме привилегирани што сме жртва на нашите пациенти, на штета на нашите фамилии? Дали сме привилегирани затоа што го чуваме социјалниот мир во оваа држава? Тоа ние го прашуваме господинот Шилегов. Еден апел до господинот непривилегиран градоначалник, дека треба да знае дека Ахиловата пета во здравството е клиничкиот центар во Скопје. Доколку сака, треба само да размисли добро и по основ на патиштата кои што се пред него, да свати дека сите патишта водат до клинички центар.